أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا خمسين عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الشريف: أعمار أمتي ما بين ستين إلى سبعين وأقلهم من يجوز ذلك. أما بعد، благодарност му припаѓа на Господарот на световите, создателот на сите створенија, владарот на судниот ден, управителот со сите појави на оваа земја, Аллах Азза ва Джел. Салаватот, селамот, мирот, спасот и благословот му ги испрашаме на најсаканиот пејгамбер, најизбраниот човек од сите створенија, печатот на Аллаховата објава и милоста на целото човештво, Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям. Аллах азза ва джалла во Куран азиму шан зборува за поранешните народи, па спомнува во сура Ал-Анкебут под број 14 ајет: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. يا الله قو إسبرت نوح عليه السلام دون قوي ودنارد فلبث فيهم ألف سنة إما جسفوي ودنارد. ولي الله سيزدرج نوح إليا دا قدني إلا خمسين آما أسفل بيست قدني فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. И на крајот неверничкиот народ ги обзеде потоп бидејќи беа злумчари. Аллах джелле джалалуху во овој курански ајет спомнува и потврдува дека само во повикување на Аллаховата вера Нух алейхи салату ва салам се задржи 950 години. А колку живел пред и после, тоа не е дефинирано. Тоа сака да каже дека поранешните народи пред овој умет на Мухамед саллаллаху алейхи ва салам, поранешните народи живееле многу години. Многу години. Додека овој умет е умет со најкраток рок на живење. Па затоа во историски книги се спомнува дека Адем алейхи салату ва салам живел над 1000 години. Идрис над 865 години. Худ 464 години. Муса 120 години. Харун 122 години. Зекирија 150 години. Ова само накратко. Ова сака да каже дека луѓето порано живееле долги години и имале поголема шанса да направат големи дела. Додека овој умет живее пократко.
rekao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem u hadis Ahmed i Tirmizi a amaru ummeti ma bejne 60 ila 70. Prosečniot vek na mojot ummet se dviži među 60 i 70 godini. E sega, nije živeme kratko. Poranešnite ummeti, narodi, živele mnogo. Дури пегаме со селем кога им раскажа. Кене фимен каблеку. Порано имаше човек кој излезе и се бореше на Аллахов пат 80 години. Асхавите се зачудија, рекол, ја Расул Аллах. Тој 80 години се борел. А колку живел пред и после, ние немаме таква шанса. Ние немаме таква прилика. Толку години па да ги дадеме заради Аллах Азза ва Джалла. И тогаш Аллах Джалла Джалалухум им одреди и им пропиша некои работи, некои дела со кои овој умет, иако живее малку, може да прави големи дела со големи севапи кои се повредни и од нивните години. Па рече Аллах Джалла Джалалухум: ليلة القدر خير من ألف شهر. Ноќта на Кадар е повредна од 1000 месеци. Ноќта на Кадар е повредна од 1000 месеци. 1000 месеци колку се? 83 години и 4 месеци. И ако ти секоја година, ако живееш 60 години, и земаме прилично, од 15 години, 45 години, ја потрефуваш, ја бараш на Лејлетул Кадр во последните 10 ночи од Рамазан или во непарните, тогаш 40 по 8, тоа ти се најмалу 320 години ибадет на Аллах Джелле Джелалух. Значи Аллах Азза ва Джелле, за да не не остави нас покусу, Аллах ни дал други прилики и шанси со кои ми е, со кратки дела, со мал труд, можеме да заслужиме голема и огромна награда кај Аллах Джелле Джелалух. Тоа е привилегија, тоа е бенефиција, тоа е дар, фадлен мин Аллахи ва ниама, ва Аллаху алимун хаким. Дар от Аллах и благодет од Аллах за вас. А Аллах е се учен и Аллах е се мудар. Па зато, ние ќе спомнеме само неколку дела, кои дела се кратки, лесни, едноставни, меѓутоа нивната награда е голема, што човек може да ги прави со години, ти може да направиш за едно кратко време. И тоа, со потврдени аргументи, зборови на нашиот пегамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Вели пегамбер саллаллаху алейхи ва саллем, во хадис кој го пренесува имам Таберани, хадис кој е оценет сахих, прифатен, автентичен, јак, веродостоен, силен, дека пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рекол, пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рекол: мен гада иле месџид, кој ќе порани да дојде во џамија, кој ќе порани, ќе дојде попрво, побрзо, меѓу првите во џамија. Зошто? Ен јетеаллем ел илме, ау јаалемеху, кој ќе дојде порано во джамија да научи нешто, да чуе нешто, да се поучи во верата на Аллах, кене леху, тој што ќе има? Ови се зборови на пегаме се селем. Кене леху, еджу, хаджин, тамен хиджетуху, вели пејгамбер саллем, кој ќе порани во джамија да научи, да свати нешто од неговата вера, нешто да научи, да чуе нешто што ќе му користи во неговата вера, тој има награда кај Аллах Азза ва Джалла како да обавил комплетен хадж, тамен хиджетуху, комплетен хадж кај Аллах Джелле Джелалух. Овие се зборови на пејгамбер саллем. Значи човек
со 20 минута, со 15 минута што ќе дојде во џамија да почуе нешто, да научи нешто, да слуша нешто, кај Аллах Аза ва Джелле добива награда. Награда добива кај Аллах Аза ва Джелару хаджен тамен хиджатуху. Четири пати го повторите. Хадж, комплетен хадж. И пегамер дури го запечатува, не вели само хадж, туку вели комплетен хадж. Награда на комплетен хадж. И сега ако ти земеш, колку е потребно ден човек да оди на аджилак, колку пари му се потребни, колку време му е потребно, колку труд и напор и ангажман и залагање и замор и умор да ти направиш аджилук, посебно во денешно време, каде аджилукот е прескап и условите се потешки, во Швајцарија да обавиш хадж 5900 франки. Од Македонија на 3500 евра. Тие пари колкуваме, ти е потребно да ги заработиш според нашава ситуација овдека, година и нешто дена. Ама не е само за тоа да уплатиш, а плуси други работи, а плуси време и денови. Значи тоа кошта време, пари и све. А тебе пегаме со селем, ти нуди кратко, лесно, едноставно. Само што? Да го победиш на шејтан. Ама тешко да го победиш на шејтан. Бидејќи шејтанот управува со срцата на луѓето. Тој не управува со раце, со срца. А срцата се најтешки. Срцата се превртува цело време. Да ти пораниш и дојдеш во џамија и поучиш, слушнеш, научиш нешто, имаш комплетен хадж кај Аллах Џелешану. Дали ова значи дека не треба тоа иначе? Не. Наградата станува спор. Ако вели пегам селем, Сурету Ихлас и таадилу Сурету Куран. Суре Ихлас кул ху Аллах. Ке Аллах Азза ва Джелле е рамно како третина на Куран. Три кул ху Аллах ги проучиш, имаш се во ке Аллах, како да си го прочитал целиот Куран, како да си направил хатма. И сега, дали е исто да проучиш три пати и да очиташ цел Куран? Не е исто. Меѓутоа, наградата ке Аллах не е тешка. Аллах не го кошта ништо, ниту му е тешко да ти даде награда како наджилак. Иако за 15 минута што ќе слушаш, ама ја те алеме, ау ја алеме, ау, вели пегам селем. Онај кој ќе седне да научи, не ќе седне како дрво и шета со ум потавани. Не, не, ја те алеме да научи, која ќе излезе од джамија и која ќе се подсети на она време што го поминал во джамија, ќе рече, научив нешто, слушнам нешто, не беше джабе, влеквење, излеквење, туку нешто со себе понесувам. Значи, гледате, Аллах Джелле Джелалуху, колкава награда дава за тоа. Во друго место, друга шанса, вели пегамер саллаллаху алейхи ва саллам, во хадис муслим, едалу ала хайрин, еджалуху мислу фаилихи. Оној кој некого ќе го поучи на добро, тој ќе има наградата и наградата се додека тој ќе прави, ќе го прави тоа дело. Кој некого го поучи, кој каме го поучи, тоа не е само во вера. Иако на прво место е вера, го научиш некого или го земеш некого џамија и тој тргне во џамија. Секое негово идење во џамија, тебе се пишува дупло. Значи ти идеш во џамија, една џума, ако си земал со тебе уште ден, две џуми имаш. Меѓутоа, улемата вели, и ако некого го поучиш со некој занаят, некој човек го научиш да реди плочки, некој го научиш да цида. И тој човек цида, работи, печали халал пари, и потоа издржува неговата фамилија. Е издржувана во фамилија, живее со пот, со труд, не со питање, со просење, не со бинго, со коцка, со крадење, со мамење. И тебе ти се пишува награда. Иако тој ќе работи, ама ти се поучи. И затоа вели еден оџа, големи оџа, ка не е мој да дозволиш, барам основното, што е потребно од вера, да го научи некој друг твоето дете.
Тоа вели, немој дозволити да твоје дете учи некој друг сура Фатиха. Немој да го научиш дете твое да го учи некој друг сура Фатиха. Зошто ти научи го дома? Зошто бидејќи тоа цел живот кој ќе учи сура Фатиха, тебе ќе се пишува на родителот, зошто некој друг? Иако тоа, зависно од ситуација. Значи, оној кој ќе поучи некого во хајр, во добро, тој секој пат нему му се пишува добро дело. Меѓутоа не е само во добро. Мораме да мислиме и спротивното. А и оној мен сенне, суннета сеје, и кој ќе воведе нешто во верава лошо, некој кој ќе во некого научи на лошо, тој ќе носи гревот негов секој пат кој ќе го направи. Како Кабил, што вели пејгаме со селем, секој пат, кога ќе падне капка крв невина на оваа земја, на Кабил му се пишува гревот. Ли енна хусеннел катал, зошто Кабил, се некој друг убил во Јемен, на Кабил му се пишува гревот. Да, бидејќи тој беше прв кој го започна убивањето. Тој беше прв кој пролеа невина крв. И секојто судниот ден кој ќе убива, ќе го има својот грев, ама и Кабил ќе го понесе тој грев. Значи, зато, твое останува, дали за себе ќе направиш добро, кое ќе тече добро, или ќе оставиш лошо, и кое лошо, и после твоја смрт тебе ќе се пишува како лошо дело. Друго, што е кратко, лесно, едноставно, али наградата кај Аллах Джелле Джелалуху е голема, вредна, и тешка. Кај Аллах Джелле Джелалуху. Вели пејгаме салаллаху алейхи васелем во хадис кој е веродостоен и потврден од пејгаме салаллаху алейхи васелем, вели пејгаме салаллаху алейхи васелем, ејула мали ефтална. Кои дела се наградни кај Аллах? Кои дела се наградни кај Аллах? Кога опрашање Аллах Джелле Джелалуху, највредно дело кај Аллах е намаз. Ама кога е прашање други дела, бидејќи ми имаме дела спрема нашиот Господар и имаме дела спрема Аллаховите створенија. Што треба да знаете. Не значи човек да прави намаз, а од друга страна им нанесува зло на неговите створенија. Ниту имаме човек кој прави добро на луѓе, све добро, ама не паѓа на сежде. Се што правиме? Не вреди. Мора да ги споиш двете работи. Мора да споиш екиму сала ва ату зека. Кланяј намаз за Алла и давај зекат, односно помагај за Аллаховите створенија. Тоа е споено во Куран во најмалку 40 места. Па, кој е највредно дело Божи пејгамбере? Кој се односа с прва луѓето? Вели, ен тетхуле суруре аля хик. Највредно дело кај Алла Джелле Джелелу е да внесеш радост кај муслиманот. Да го нахраниш ако е гладен. Да му отргнеш мака ако има мака. Некој зор. И потоа вели пејгамбер. Вели пејгамбер. Вали ен емши ме ехи фи хаджети леху. Да одам со некој муслиман човек кој има некоја мака, има некоја потреба, и јас излегувам со него да одам, да му помогнам во таа потреба. Хајрун е по-добро кај Аллах мин ен аатекифе фил месджиди хава шахра. Повредно е кај Аллах, посакано кај Аллах, по-добро е кај Аллах, отколку да се затворам во мојата джамија еден месец. Се еден месец да се затвориш во джамија на пејгамбер, каде еден намаз вреди 1000 намаз. Цел месец. Рачунај, 30 дена по 5, 150 илјади, колку вредни намази. Тоа не е толку посакано и повредно кај Аллах, отколку да речеш или некој човек дојде кај тебе и твели човеку, ти можеш да ми помогнеш, да ми ја завршиш работава, ајде со мене. И ти се одзвиеш на неговиот повик, да му помогнеш. Бидејќи можеш да му помогнеш, ти имаш награда, која ќе Аллах Джелле Джелалу вредна, јака и тешка, колку еден месец да се затвориш, не клањање намаз, и етикав, значи комплетно затворање во джамија, не излегвање од джамија, освен за некоја
голема потреба за да се тушираш или да јадеш. Иако и тоа, ако има во джамија, за туширање, тука, цел месец, затворање во джамија. Тоа се вика итикаф, затворање. Колкова награда има, значи, да му помогнеш на муслиман. Ама од друга страна, и колкова казна има да му наштетиш на муслиман. Колкова награда има за да помогнеш. Меѓутоа, колкова казна има да му наштетиш. Мен аза муслимен, фекат аза Аллах. Кој го вознемирил и му нанесо зло на ден муслиман, тој му нанесо зло на Аллах. А кој му нанесо зло на Аллах, акабаху нау финар. Аллах ќе офрли во джехеннем, во пекол, без да му трепне око. Друга вредна награда, што ни ја нуди пегамбер саллаллаху алейхи ва саллям. Вели пегамбер саллаллаху алейхи ва саллям. Мен ааде меридан, хадис муслим, кој ќе оди са бајле, да посети болен човек. Ен Аллах арсал, Аллах ќе спушти 70,000 мелеки, јадеуна леху хатта јумси, кој са бајле, оди да посети болен човек. Аллах ќе пушти 70,000 мелеки кои ќе се молат за него се додека се заночи. А кој ќе оди после акшам да посети болен човек, Аллах ќе пушти 70,000 мелеки кои ќе прават дова за тој човек се додека се раздени. Хадис муслим. Колка вредност да заслушиш ти нај сакани створенија или безгрешни створенија, мелеки, 70,000, да ти седиш и тие се молат за тебе. Тие се вредни и големи дела, кај Аллах джелле джелало. Затоа ли пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, во хадис муттафакун алей, мен кале хине юспи ва хине юмси, кој наутро и навечер, ќе рече, кој наутро или навечер, ќе рече 100 пати, субханаллахи ва бихамдихи, Субханаллах ва бихамдихи. Тоа станеш дома, сабајле или навечер. Субханаллах ва бихамдихи. Субханаллах ва бихамдихи. Субханаллах ва бихамдихи. 100 пати. Лемиети јаумел кијамети. Нема човек што може да дојде на судниот ден со повредно, по големо дело од твоето, освен човек кој ќе рече повеќе од тебе. А тоа субханаллах ва бихамдихи 100 пати, ако седнеш, израчување не се поише потребно 2-3 минути. А никој нема да дојде на судниот ден со поголемо дело, повредно дело кај тебе, кај Аллах джелле джелало. Има многу други бројни дела со кои за кратко време човекот може да направи големи дела кај Аллах джелле джелало. Го молим Аллах джелле джелало да ни помогне во правење на добри дела, во избегнување на лоши дела. Го молим Аллах джелле джелало да ни прими наши добри дела и не овојдува джелеот фирдаус во седна Мухаммед ва алихи ва сахби аџмаин.